Судиите од Штипското апелациско подрачје денеска гласаат за нови членови на Судскиот совет. Денес, на 11 декември 2024 година, се врши избор на двајца судии за Судскиот совет, и тоа од еден од општата листа и еден кандидат од посебната листа. На општата листа се пет кандидати од апелационо подрачје Штип, а од општата листа е еден кандидат на целата територија. На гласачкото ливче од општата листа се судиите кандидати Ацо Тасев, Мери Гичева и Невена Перица, сите од Основниот суд Штип, како и Данка Ристова и Тони Делев од Апелациониот суд Штип. Гласањето започна навремено, во 8 часот, се одвиваше во најдобар тек и резултатите ќе бидат познати во текот на денешниот ден по пребројување на гласовите од страна на Судскиот совет. Еден од новоизбраните членови на Судскиот совет ќе го заземе местото на судијата Лорета Георгиева, на која ја завршува мандатот како член на Судскиот совет од ова подрачје. Инаку, право на глас имаа околу 40 судии од Штипското апелациско подрачје.